според мене најпрво треба да се екипираат обвинителствата, затоа што во повеќе наврати и јавниот обвинител на Република Северна Македонија и јас и било кој од шефовите на поединешни обвинителства нагласуваме дека фалат голем број на обвинители. Сега мислам дека некаде преку 60 обвинители на ниво на цела Македонија. И тоа е причината што иако Советот на јавни обвинители ја пружили систематизацијата на ова обвинителство и требаше да има оглас за минимум 8 обвинители, сепак, бидејќи има голем недостаток на обвинители, огласот е за 5 обвинители. Каква е точно состојбата со судовите, не знам. Но колку што имам информации дека и таму недостасуваат судии, особено во судовите низ државата. Може би не толку во Скопје, колку во судовите во државата, истото тоа се однесува и на обвинителствата. Тоа е една причина. Второ, сметам дека постапките кои се започнати и за кои е заинтересирана јавноста, треба поинтензивно да се судат, што има разбирање и од судот, и од страна на обвинителството, така да во наредниот период очекуваме, може би до крајот на годината, еден добар дел од постапките да имаат барем првостепена завршница и со тоа мислам дека полека ќе почне да се враќа до вербата на народот во правосудството. Проблем, значи со недостаток на ова сакам да го знаат гледачите, е и тоа што немаме разбирање од представниците на Европската Унија со посетителите на Академијата. Сега, например, се примија 60, од кои јас верувам добар дел работеле како стручни соработници, односно советници во обвинителствата и во судовите. Така да сметам дека мониторингот под кој треба да работат година и пол по завршувањето на наставниот дел на Академијата е сосема излишно. Затоа што тие, како стручни соработници, односно советници, работат по мониторинг на судии, на обвинители со години. И доколку ни се дозволи тие да, значи да не работат година и пол по мониторинг, односно после завршување на предавањето да имаат право да го полагаат завршниот испит, мислам дека и по-бргу ќе се реши проблемот со недостаток на обвинителски кадар како и судски кадар. Јас не знам во кој сегмент мисла да прават ревизија на предмети. Ако се прави тоа врз предмети кои повеќе години се судат и немаат судска завршница, тогаш е во ред. Доколку се работи веќе, ако мисла да прават ревизија на правосилно завршени предмети, тоа немаат законска можност, затоа што тие го прошле прво филтерот на основните судови, на апелационните судови, па добра дел од предметите завршуваат по водреден правен лек пред Врховниот суд на Република Македонија, Северна Македонија. А што се однесува до испитување на потеклото на имотот, јас лично,
можам да зборам од свое име, сум приврзаник да се направи таква работа, но тука треба да се биде многу внимателен. Тоа тело што ќе се формира, дали ќе биде комисија, дали ќе биде некое тело, сметам дека треба да биде избран на некој начин како што беа избрани и председателот и членовите на Државната комисија за спречување на корупција. На еден транспарентен начин, каде што никој нема да се посумнева во нивната работа. Евентуално оставам простор за председател на тоа тело, може да дојде и некој представник од Европската Унија. За да секој им, да не го сватат било кој од нас, мислам дали се работи за суди, дали се работи за обвинители, како притисок на власта и прочистување на подобни и неподобни, него и судиите и обвинителите, како и јавноста, да имаат подполна доверба по завршувањето на работата на таа комисија. Или без разлика тело. Обвинителството има отворено повеќе предмети под допрен глас. Но без разлика дали се работи за власт или за опозиција, сметам дека на погрешна адреса се упатени тие обвинувања. Обвинителството е орган на прогон. Полицијата и финансиската полиција се тие институции кои треба да откриваат сторители на кривични дела, како и да собираат докази по налог на јавниот обвинител. Во минатото, доста од предметите што беа отворени под допрен глас, се завршија уште во предистражна постапка, затоа што немаше ниту елементи на кривично дело, или пак не успеавме, како обвинителство, да собереме доволно докази. Така да сметам дека се неосновани тие обвинувања, дотолку повеќе, ако се има во предвид дека скоро 8 месеци на чело на полиција беше од представник на опозицијата. И доколку има навистина докази и аргументи за своите тврдења, немаше зошто полицијата да не постапува и да не ги открие сторителите да обезбеди докази. Обвинителството секогаш стоело на располагање на полицијата за било какви наредби што им се потребни или давање насоки. Со оглед на досега собраните докази, да, со Меѓународен сојуз се завршува таа постапка. Доколку обвинителството дојде до нови докази, нови сознанија, секако дека ќе се продолжи и понатаму со работа. Но сега како што стојат работите, да, со Меѓународен сојуз, тоа се завршува. Видете, јас не знам зошто ме обвинуваат мене дека го штитам Заев. Значи, опозицијата не достави ниту еден доказ, и не само опозицијата. Полиција, финансова полиција, било кој, па и обичен граѓанин, дека премиерот или некој близок до него е вмешан во случајот. За Меѓународен сојуз, јас обвинив поранешен подпредседател на Собрание, од тоеш владеачката, а и сега, веќе после изборите, СДСМ. Зошто не би обвинила било кого, доколку имам докази? Значи, едно е да се собираат политички поени на некој начин и да се даваат популистички изјави, а сосема е друга работата на обвинителството. Обвинителството да поведе постапка против било кој
Значи, првиот филтер е судот. Доколку немаме доволно докази, нема да ни прифатат. Видете, не би рекла дека целото, ајде скратено да го кажам, специјално јавно обвинителство се случи со корупција. Тоа што со корупција се случи првиот човек на тогашното САЈО, не значи дека сите останати обвинители се инволвирани во таа истата корупција. Дури напротив, сметам дека честно и професионално постапувале по предметите. Така да мислам дека не е фер сите да бидат обвинети за корупција само ради првиот човек на тоа обвинителство. Јас тоа мислам дека го кажав и во моите завршни зборови за случајот познат во јавноста Рекет. Се води случај, случајот е во предистражна постапка. Сега до каде е точно, стварно не можам да кажам, колишката е на судење, не можам ни во моментот да ја прашам, но се постапува и се работи на случајот. А за вториот дел од прашањето, дали имат морална или етичка основа да постапуваат по тие предмети, не сум јас таа која треба да цени, тоа сепак мислам дека е работа на Советот на јавни обвинители. Дете, ниједен систем во светот не е идеален, не може, мислам, правен систем не е идеален, така да не може да биде ни нашиот. Доколку сметат граѓаните дека некој обвинител не постапува професионално, односно се сумнева во неговото професионално постапување, тогаш имаат можност да поднесат претставка до јавниот обвинител на Република Северна Македонија, како и до Советот на јавни обвинители. А доколку се незадоволни од постапување на определен судија или суди, тогаш исклучиво до Советот на суди на Република Северна Македонија. Па да, јас ја поднесов тужбата, не за да добијам пари за себе лично, туку да докажам дека ниједна политичка партија, без разлика која е, не може во предизборни спотови за парламентарни избори, па и за било какви избори, да користи јавен обвинител, односно дали постапува како што треба, дали не постапува, како што веќе нагласив, си има инструменти за постапување на јавниот обвинител, па макар се работи и за шеф на било кое од обвинителствата. Мислам дека е страшно невкусно и за оваа тужба се одлучив, доколку ја добијам и доколку добијам уштета, сметам дека во иднина било која политичка партија ќе размисли пред да стави јавен обвинител или судија во политички спот и во политичка конотација. Едноставно ја поднесов поради превенција за во иднина. А иначе да, имам намера, доколку ми се досуди износот или било кој износ, ако се досуди, да донирам во SOS Дешо село, затоа што сметам дека со пандемијата може би се подзаборавени, затоа што таа институција функционира исклучиво од донации. Тоа го знам сигурно, затоа што минатата година,
пред нова година направивме пакетчиња за сите деца во SOS Дечјо село и бевме таму да им ги однесеме и точно знам на кој начин се финансираат и како функционираат. Она што го видовме, сам стварно ми остави голем впечаток, така да би сакала едноставно да ја помогнам таа институција доколку ми бидат досудено оштета.